За култура, општините од истокот летово ќе трошат 5 милиони денари. За да ја скратат монотонијата на летото, речиси сите општини ќе организираат културни манифестации. Најобемно по содржина и гости е Штипско културно лето. Годинава од период од еден месец ќе се реализираат 34 културни манифестации, по пет документарни филмови и претстави, неколку изложби и дваесетина концерти. Освен домашни, како и секоја година, ќе има гости од странство. Имаме гости од Србија, гости од Република Бугарија, евентуално очекуваме, иако во програмата не е, тоа ќе кажам дека дополнително ќе се случат и одредени промени, исто така и од Унгарија или Маđарска, како сакате, исто и таа не е во програмата, од Турција и од Полска. Во Каменица, култура во лето ќе се реализира со 1 милион денари. Се трудиме како локална самоуправа да дадеме поддршка за тоа. Очекуваме дека оваа година и од Министерството за култура со определени финансиски средства ќе биде поддржано нашето каменичко културно лето. Веќе во подготовки е програмата. Со многобројни манифестации го подобруваме културниот живот на граѓаните во нашата општина. Во Виница акцентот е ставен на Павловденските денови. На 7 јули ќе биде отварањето на новата археолошка постава на Музеот Теракота во општина Виница, а на 11 јули ќе продолжи со големиот концерт на ансамблот за народни игри и песни Танец од Скопје. На 12 јули отварање на поставката на фотографии од луѓе кои го одбележале политичкиот и економскиот развој на општина Виница во изминатите седум децении. Во Кочани приоритет се Петровденските конаци што ќе се реализираат од 1 до 12 јули. Оваа година почнуваме на 1 со фолклорен концерт на кој ќе настапат четири ансамбли, од кои ансамблот Мугри при Центарот за култура Бели Мугри, ансамблот Јане Сандански при Домот за култура Јане Сандански од Пехчево, ансамблот Злетовски Рудар при Домот за култура Злетовски Рудар и Културно-уметничкото друштво Ефтин Каранов од Домот за култура Лазар Софијанов од Кратово. Големо внимание на културата годинава обрнува и Берово, како дел од туристичката понуда. Големиот квалитет кој ќе биде презентиран преку летото во општина Берово ќе донесе и бенефит, најголем бенефит, тоест ќе очекуваме да имаме пак и највеќе гости во Берово. Во културното лето не заостанува ни Пехчево, каде за десетина дена започнува традиционалниот фестивал на трувата, кога општината очекува добра забава и над 20.000 гости.